Почитувани, алармантна е финансиската ситуација во основното и средното образование во Штип. Задолженоста на општинските училишта изнесува преку 700.000 евра. Проблемот со долговите на училиштата е сериозен. Цената за неодговорноста на власта на ВМРО-ДПМНЕ ја плаќаат децата и родителите. Како што и предупредивме, учениците од Основното општинско училиште „Тошо Арсов“ и од Средното општинско училиште „Коле Нектени“, за жал, зимската сезона ја дочекаа без доволно нафта за греење. Учениците се смрзнати и се принудени наставата да ја следат со јакни, капи и шалови. Градоначалникот и советниците од ВМРО-ДПМНЕ за овие катастрофални состојби во образованието молчат и ништо не преземаат. Тоа се последиците од работењето на градоначалникот Захариев и ВМРО-ДПМНЕ во образованието, смрзнати ученици и училишта во долгови. Цената за расипничката политика на Никола Груевски ја плаќаат и граѓаните на Штип и не може да се толерира ситуација во која што ќе се потрошат 630 милиони евра за споменици, а децата да немаат греење во училиштата. Захариев и ВМРО-ДПМНЕ веднаш треба да излезат од своите топли канцеларии и да го решат проблемот со греење во училиштата во Штип. Се работи за здравјето на младите, за иднината на државата. Благодарам.